Relationship with the government, are we friends, are we not? Very different. Rangina njeto na Makedonija vo prva ta kategorija isto tako demonstrira što može da se postigne koga zakon i proceduri se proceduva vo celost i da pravilen način. Svedenete de amerikanski državi se srekni što Makedonija je partner vo kampanjata za spračuvanje na trgovjata so ljuge i se nadavame na poznata moćna soraborka so zemljava i ova i drugi prašanja od vitalno značenje za vladanjeto na pravoto. Македонската полиција во изминатата година евидентираше 4 кривични дела трговија со луѓе, при што кривично се пријавени 7 случаи. Во еден од тие случаи жртвата беше и малолетно лице. На сите идентификувани жртви им е пружена правна, здравствена и психосоцијална помош. Истовремено, ние значително ги зголемивме активностите во делот на кривничарење на мигранти, затоа што токму тие како специфична категорија на луѓе и тоа како се подложни особено на трудова експлоатација и современо робство. Министерството за труд и социјална политика воспостави механизам на управување, помош и заштита на жртвите на трговија со луѓе. Прв од ваков тип во регионот и во континуитет ги гради капацитетите на професионалците вклучени во националниот механизам за управување и центарот за лица жртви на трговија со луѓе.